Marijova je oblast vo Makedonija karakteристична по својата историја, традиции и култура. Зафаќа вкупна површина од 1038 квадратни километри или 4% од вкупната територија на Република Македонија, што представува своевидна специфична и географска природна целина. Според релефните одлики за Маријово, кое е окружено со планини, некои учени луѓе велат дека Маријово е котлина, но некои поради на трешната разместеност на релефните облици за Маријово велат дека тоа представува висорамнина. Како и да е, сите се согласуваат во едно дека Маријово го зафаќа средното течение и сливно подрече на реката Црна, и дека од сите страни е заградено со пространните планински масиви Нидже и Кожув на југ, Селечка планина на запад, Дрем планина на север и Козјак со гранките на Кожув од исток, со што представува своевидна посебна и специфична природна целина. Се согласуваат со тоа дека границите на Маријово се движат по сртовите на околните високи планини, започнувајќи на југ од Нидже, со кота од 2362 метри надморска височина, продолжувајќи преку Козјак со кота од 1814 метри надморска височина, се до Кожув, поклопувајќи се со државната гранична линија со Грција, која свртува кон североисток во правец на врвот Чатена на 1430 метри надморска височина, сечејќи ја реката Блашница, извива кај реката Црна, од каде започнува северната граница, која преку Дрем планина и незините врвови Голема Рудина и Смилева Тумба се спушта на познатиот превој Лигураса и оттаму преку врвовите Камена Струга и Ливада се спојува со источната граница, која води по цртот на Селичка планина и врвовите Висока, Бобиште и Лисичарник, спуштајќи се до преминот преслап на влезот на Црна река од Пелагонија во Маријово, каде што воедно води патот од Битола за село Маково и Старавина, и оттаму се искачува на врвот Гола Чука и по цртот Крапа и врвот Остро, каде што се соединува со планината Нидже. Нашето население и да го заприме то иселување. Нажалост, голема територија, многу населени места, ама нажалост имаме ретко населени. Барјовскиот дел и пограничниот дел се уникатни предели на Република Македонија. Нажалост, доста иселени, ретко населени, ама ние како општина и преземаме сите мерки тие краеви. Историскиот период, старомакедонскиот, римскиот, ранохристијанскиот, византискиот, средновековниот, отоманскиот, па се до денешниот. Во тој дел располагаме со големо културно наследство. За Маријово говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои и македонскиот просветител Јордан Хаджи Константинов Џинот,
koji во својот патеписен запис насловен како статистическо описание, објавен на 21.11.1859 година и големиот македонски природбеник, револуционер и сестра национален дејец Ѓорѓи Пулевски, кој во својата епохална книга «Славијанско-македонска обшта историја» од 1892 година, каде што запишал дека Маријово е едно колије од повеќе окрузи, едниот, најголемиот е во Пилепскиот округ со 30 и неколку села, вториот е Тиквешкиот округ, третиот кој се протега југозападно од Витачево до Скочевире Битолскиот округ и четвртиот кој се протегал од Писокал до Дедебалци на исток до Нидже и до Добро поле, Кравице и Козув на југ, па се докај тече река Црна кон Тиквеш. Но исто така, просторот кој го опфаќа Маријово е поделен на помали целини и предели кои се истакнуваат според природно-географските услови или административните граници. А пак врз основа на управно-административната поделба и гравитирањето на одредени маријовски села кон најблиските градски центри, Маријово е поделено на три дела – Битолско, Прилепско и Тиквешко, кои се до 2004 година овие три делови на Маријово беа и засебни општини. Витолиште во Пилепскиот дел на Маријово, Конопиште во Тиквешкиот и Старавина во Битолското Маријово. Сето ова претходно, што го напоменав, ме наведе пак да дојдам во ова најголема висорамнина во Македонија. Но овој пат во селата Градешница, Грумази, Ивени, Петалино, Зович, Живојно, Маково, Орле, Рапеш, Брник, Скочевир и Старавина, како и во атарите на некогашните села, веќе раселени села, повеќе од 500 години, Костеново, Чумагово, Витрашини, Црничани, Сатока, Бистренци, Берани, Суденец, Осинец, Кирилково, Света Петка, Лесково, кои денеска се во состав на Обштината Новаци. Намина во овие села да ги видам поотблизу, како што многу пати сум ви го напомнал тоа, но исто така да ги видам археолошките остатоци од некогашните 20 села во кои престанал животот пред речиси 500 години, а дел од ова моје ново патешествие во овој дел на Маријово преку слика и тон да ви доловам и вие, драги мои, да го видите тоа. Но како и самите Маријовци кои го поделиле Маријово на неколку дела, така и ова моје патешествие го поделив, така да речам, во две етапи. Првата е нареков Маријовско-Скочивирско-Француско джаде, а на втората и дадов име Маријовско-Селечко-Француски макадам. Може би се прашувате зошто, вака ги нареков овие два патни правци, а може би малко навистина чудно ќе ви биде, затоа што и двата патни правци имаат сличен патен синоним Француско джаде, Француски макадам. Затоа што тоа е ист пат кој за потребите на боиштата на Првата светска војна, французите, барем така вели историјата, го изградиле, а иако од тогаш поминаа стотина години, се уште се гледаат остатоците од подзидините, дзидините, кои денеска се функционални, а богами и истиот пат и денеска се уште е функционален и добро сочуван, ако направиме споредба со времето што одминало. Да бидам искрен пред себе, а и пред вас, драги мои, воопшто не се двоумев кој патен правец да го фатам, што се вели, дали Маријовско-Скочевирското француско джаде или Маријовско-Селечкиот француски макадам, тргнав по првата етапа, која ја започнав на 10 километри пред влезот на Скочевицката клисура. Од самото место, од самата скрсница, каде што пред 100 години, исто така французите изградиле железничка линија, исто така за потребите на боиштата, која завршувала во непосредна близина на атаро на село Добровени. А се протегала ни сета Мегленска околија, а тоа беше селото Добровени, за кое село мештаните велат дека во атаро на нивното село
se pogrebani mnogu znajeni i neznajeni vojnici od dvete zavijuni strani od perioda na Prvata svjetska vojna, a najmnogu Makedonci, reći si, od Ceta Makedonija. А во тоа се уверив јас, драги мои, за тоа говорат и вечните почивалишта на воините кои загинале на овој фронт пред 100 години, кои се наоѓаат во светските гробишта во селото Добровени. Ова е таа заедничка гробница на борците кои што, без разлика на која борбена единица се наоѓале на македонскиот фронт, професоре, таа е заедничка гробница? Да, ова е таа заедничка гробница и погоре има уште една таква алеака што се заградени загинатите војници во Првата светска војна на буиштето на овој терен. Претежно тоа е тука на завојот на Црна река, инаку ние се наоѓаме во стварност одма над самиот завој на Црна река. А таа другата гробница се наоѓа? Другата гробница е нешто погоре од нас, да, и таа е до 100 метра. Додадам да посети минете, ќе може? Да, ќе може да. Ќе додадам дека овдека во овие две гробници се наоѓа, се разбира и наши македонци, кои што во 1914 до 1917 година биле мобилизирани, без разлика во која борбена единица се наоѓале. Сепак да им дадеме почит и на... Инаку настаните што се случувале, оставиле свој белек, свој печат, свој трак на местото. Така, за време на Првата светска војна, на овие простори се случувале големи борбени действија. У историјата се познати, позната битката на завојот на Црна река, а во стварност, ние се наоѓаме токму на тој завој. Почнувајќи од селото Тепавци, преку Брод, селото Добровени, Сливица, Скочивир, тоа е територијата, така наречена, завојот на Црна река. Селото Добровени е едно од многуте револуционерни села во Битолскиот округ, во Битолскиот револуционерен округ од 1903 година. Овдека во атарот на црквата Свети Димитрија се наоѓаат светските гробишта. Меѓу овие светски гробишта се наоѓаат и овие гробишта каде што почиваат многу знаени, незнаени и линденци од тој временски период. Додека престојував во светските гробишта во село Добровени и додека се обидував да ги прочитам имињата и презимињата на загинатите воини од веќе избледените букви вклесани во долобитниот камен, пред моите очи, како на филмска лента, се слева моите сознанија за боиштето на ова место кое се одиграло пред 100 години, за фронтот кој обстојувал точно 3 години, кој фронт едни го нарекуваат Солунски, други Македонски, трети јужен на територијата на Македонија, на кој што се воделе вооружени студири во текот на Првата светска војна помеѓу силите на Антантата и Централните сили во периодот од октомври 1915 до септември 1918 година. Оваа година и наредните 4 години прославуваме 100 години од Првата светска војна. Првата светска војна тука на оваа територија се водеше, во Мариовскиот дел и овој Кајмак Чалан, каде што доста знаменитости имаме во тој дел, имаме спомен Костурница, имаме ровови, има магазини, има болници, каде што сега аплицираме, ќе аплицираме према Европската Унија, еден за да ни одобрат проект, така наречен меморијален туризам. Затоа има голема заинтересираност. Јас работевме со Долна Нормандија околу тој дел од алтернативниот селскиот туризам. Извршија посета и тие кај нас и ние бевме во Долна Нормандија и тие имаја пуштено една екипа во низ цела Македонија да одберат општини со кои ќе се работува и бевме одбрани општина Новаци и Пробиштип. За фронтот кој се протегал од демаркационната линија кај Охрид, поточно речено од манастирот Свети Наум, преку планината Галичица, през Панското езеро, сртовите на планините Баба, Нидже, Кајмак Чалан и Беласица, до шереката места, се до Орфанскиот залив во Агејското море.
Јужно од оваа линија се стационирани силите на Антантата, која ја сочинувале француски, британски, македонски, српски, а подоцна и италијански и грчки единици, а северно од неа се групите на централните сили, кои ги сочинувале бугарски, германски и австро-унгарски и македонски единици. За првата светска војна, каде што во трите армии, бугарската, српската и грчката, кои војувале една против друга, биле мобилизирани околу 200.000 македонци, и тоа во српската околу 50.000, во бугарската меѓу 100.000 и 120.000 и во грчката околу 20.000 души. За 11-тата македонска дивизија, која била под бугарска команда, која бројала над 30.000 македонци. За тоа што до сега никој не успеал да ги изброи македонските жртви, ниту пак можел да ги направи тоа, зашто тие што ги бележили имињата на загинатите ги заведувале или како бугари, или како срби, или пак како грци, зависно во која војска и во која единица припаѓал. Меѓутоа, многумина не се ни запишани во воената евиденција, во воените дефтери, па така се до ден денешен не се знае гробнината за нивните потомци да им запалат свеќа. Лево од мене се наоѓа планинскиот Горостав Ниџе. Лево од мене се наоѓат врвотка и Мачалан. Точно пред 100 години овдека била Првата светска војна, точно пред 100 години овдека се отворил Македонскиот фронт. Македонскиот фронт нигде овдека поминува. Се наоѓаат во црквата Света Петка, се наоѓа и гробот на револуционерот, внук на Гоце Делчев, Андон Чопов, кој што е погинат. Значи, овде пишува вака, на ова место, за време на Првата светска војна, во 1918 година е убиен 29-годишниот војник Владимир Андонов Чопов, роден во Куклеш, Егејска Македонија, внук на Гоце Делчев, а почета ја подига велика лика Чо. На македонскиот фронт се одвивале и многу војнички и човечки драми, меѓу кои и драмата на браќата Митре и Петре од Мариовското село Старавина, кои за време на Првата светска војна биле на позициите на македонскиот фронт кај местото Соколот, војувајќи еден против друг цели 3 години, затоа што едниот бил војник во бугарската војска, другиот во српската. Еден од друг биле оддалечени неколку стотици метри, а од околните ридови го гледале родното село.
i 20-та ги мобилизирала српската војска во 1914 година. И 20-та војувале против австро-унгарците кога Петре бил заробен во битката на Дрина. Па истиот тој подосна бугарите есента 1915 година го испратили на фронтот кај Макчалан. Токму таму на спротивната страна се наоѓа неговиот брат Митре. На фронтот пукале еден во друг. Гробината на овие двајца браќа до ден денешен не им се знае каде е. Пред моите очи, како на филмска лента, се слева моите сознанија за срцето на Рудолф Арчибалд Райс, швајцарскиот известувач од Македонскиот фронт во Првата светска војна, влюбеник во Македонија, кој близу 9 децении почива на Камчалан. За неговата предсмртна желба да биде погребан на врвот на Нидже планина во Мариово. Затоа што сакал да биде заедно со многуите млади момчиња кои ги оставиле костките на фронтот, да биде кај другарите кои ги гледал како гинат, како што изјавил пред смртта. Затоа што ги сакал Мариово, ја сакал Македонија. Многу работи се познати. Сме ги учеле во историјата, особено за Првата светска војна. И знаеме дека таа светска војна се водела на многу фронтови. Меѓутоа, еден од најдолготрајните и најжестоките фронтови бил токму овде на планината Нидже и на врвот кај Макчалан. Припремите за тие битки обично се одвивале по некој стандарден тек. Прво се припремала артилеријата, а потоа на сите страни летале гранати со силна разорна моќ кои правеле огромни кратери и кои што го уништувале и растителниот и животинскиот свет. Фронтот на врвот кај Макчалан, односно таа жестока битка, е една од ретките, ако не и единствена битка во светот, која се водела на таква висока надморска височина. Сакам да кажам дека овие високи планински врвови, ако ги наблюдувате, имате чувство дека небото ги допира тие врвови и дека огромното небенско сивило, синило поточно, се подпира на джиновските плејчи на Нидже планина. Само оној што дошол во овие убавини, во овие простори, може да ги почувствува благодетите што ги нуди прекрасната природа, односно овие шумски предели кои што ја облагодаруваат климата во овој, во ова парче зелен рај. Човек кој што само еднаш дошол во овие краишта, сигурно дека ќе посака и друг па да дојде, или во најмала рака, многу тешко ќе сака да се откаже од спомените на убавините кои што ги видел и доживувал и доживеал на овие простори. Сакам да кажам и една мисла која што неодамна ја прочитав, се поставува едно прашање: како може сонцето да зајде кога ваква убавина како ова овде никаде не може да најде? Джаде, изградено од французите пред речиси 100 години за време на Првата светска војна, кое змиулисто се искачува по селечка кон Грумази, Петалино, Ивени, Брник, Орле, Градешница, Зович, Живојно, Маково, Рапеш и Старамина, како и атарите на некогашните села, веќе раселени села повеќе од 500 години, Костеново, Чумагово, Видришани, Црничани, Сатока, Бистренци, Берани, Суденец, Осинец, Кирилково, Света Петка, Лесково, за да дознаам дел од историјата и на овие села во овој дел на Мариово,
А дело тоа моје ново патешествие ќе ви доловам, драги мои, во наредната репортажа која што ќе следува.